Навагия мост е на еден от най-познатите кралски мостови – Радин мост. Овој мост е карактеристичен по тој што е малку граден на по-различен начин од другите мостови во Кратово. Другите мостови во Кратово се градени како полукругови, а овој мост е граден на три кули. У ствари, овие три кули го имат сличната градба како кулите што ги има у градо. Зашо е најпознат овој мост у Кратово? Затоа што за него се врзува една многу интересна и позната легенда у Македонија. Пред да го кажу легендата, ќе објасну кога има настанат овој мост. Овој мост се има изграден во 1833 година и тоа е од страна на Хафзи Паша од Скопје. Пред изградбата на овој мост имало е друг мост, познат како Радев мост, на, малку, на локација малку подоле од овај. А овој мост се има урнато благодарение на еден гроб, што има удрено. Тој мост бил познат по тој што се наплакјала баждарина да се помини тој у натура. Јајца, млеко и слично. Радин мост е познат по легендата која што, која што кажува дека у ствари у темелите на кулите е задидана една жена. Многу одамна, кад требало да се граде овој мост на Манцева река, девет браќа га градиле и тој секој ден га градиле, а ноќе мост опаѓал. Не знаеле што да прават, за тој што многу време уложиле у градењето на мосто. И според приказните, некоја самоубила се јаве и им каже дека треба да зацидат жртва у мосто за да обстане. Што да прават? Договориле се дека која жена утре дента од нели од снаите на девете браќа ќе дојде да им донесе јадење, ручек неа ќе го задиде. Таму договорот бил никој да не кажува на своите жени, туку која по случајност дојде, тај да биде жртвата. Такој се договориле, ама сите браќа кажале освен најмалиот, он не кажал и утре дента Рада, жената на најмалиот брат, спреме ручек и донесе. Кога дојде на мосто, деверите фатат го и го кажат дека ќе го задидат. Она имала една последна желба, се прифатила, ама имала една последна желба, а тоа е да го остават едната града надвор, за да може да го дое мушкото дете што го има. Тоа е легендата за Радин мост и по неа е познато Кратово ни села Македонија, затоа што има и песна. Мост ми ти даја девет мајстори, првично испеен од еден кратовец, а после испеен и од Васка Илиева. Исто тако е познато по светот на бајките, имаше направено исто така една приказна за Радин мост. Дополнително што можемо да кажемо за Радин мост, тоа е што сите подземни ходници од Кратово, што ги поврзуваат сите кули, искачат у овој дел, и овој дел може да се избега у планина. Ако евентуално дошло некоја наезда, некои лоши окупатори, можале се да избегат преку овие излези од подземните ходници. Е, сега има уште една интересна работа за овој место. Уште може да сте слушнали дека Кратово е крај на светот. Баш на оваа локација се има кажано, тој затоа што кога дошол германски окупатор у Кратово, имало една германка у Кратово која што живеала била мужена овдека и во тој период она била единствената што знае германски и земале да ги прошетат у ствари германците низ Кратово. Донеле ги до оваа локација, те главниот што им било останало овдека, другите обиделе се да продолжат нагоре. Другиот не сакал главниот да иде нагоре, затоа што немало ништо, туку само карпи и едно козјо путче. Од тај причина, преку радиостаница, тој момент му се јавили и прашале дека се наваѓат и они кажале на крајот на светот се наваѓамо. И Кратови ден, денеска се знае како крајот на светот.